Со концерт пред битолчани, Детскиот хор Ѕвончиња утре вечер ќе го прослави своето 10-годишно постоење. Во програмата ќе се испреплетат звуците на македонската народна изворна музика, пропратени со инструментите на кои ќе свират ученици од музичкото училиште во Битола. Организаторите очекуваат голем музички спектакл во кој публиката ќе ужива. 10 години постоење, исклучително сме среќни, задоволни од она што го создаваме веќе и се надеваме дека публиката ќе ужива во нашиот концерт. Заинтересираноста на децата да бидат дел од детскиот хор Ѕвончиња е се поголема, вели раководителот Марина Коруновска, а тоа е она што сите овие 10 години не прави успешни. Има голема заинтересираност, тука се некаде околу 25 деца кои што учествуваат, кои што се во Ѕвончиња 1, 20 деца се во Ѕвончиња 2, така да интересот е исклучително голем и многу ме радува тоа што во нашиот град веќе се создаде некаква традиција децата да почнат со хорско пеење од најмала возраст. Публиката мора да дојде за да прво за да ужива во нашата македонска музика, во ангелските гласови на Ѕвончињата, и она што е најбитно е да шириме љубов низ сите, затоа што само преку музиката и преку добрата мисла можеме општеството го направиме подобро место за живеење. Во своето 10-годишно постоење, Детскиот хор Ѕвончиња носител е на големи награди и признанија, а се надеваат дека и во иднина ќе ја шират својата порака преку песна.